Во најголемата житница во Македонија може да се дојде по неколку патни правци. Едниот е преку превојот Барбарас, вториот е преку надалеку познатиот Богомилски тунел, поточно речено преку превојот Строшка планина, третиот е преку Бучинската клисура, четвртиот е Скочивирската клисура и петтиот, најфреквентниот, превојот Плетвар. Јас овој пат решив да влезам во Пелагонија преку превојот Плетвар. Но пред да влезам во Прилепското поле, како дел од Пелагонија, одлучив да посетам дел од селата кои се распостилаат во јужното подножје на планината Мукос, северното подножје на Селичка планина, западното подножје на правиот Лигураса и долината на Лигурарската река, меѓународот од овие краишта попозната како Беловодичка река, селата Беловодица и селото Ораевец. Сакав да ги посетам и овие села, да направам репортажа и за нив, да ги надополнам моите сознанија за овие села со нови што ќе ми ги кажат селаните. Од овие две села прво го одбрав селото Беловодица, затоа што ова населено место се наоѓаше во правец на моето движење кон Пелагонија. Од страна на Росоман, на само 4 км лево од пред превојот Плетвар, на питомата падина на правиот Лигураса, на старото џаде село Плетвар, село Дуње кон Прилепско Маријово, распослано на двата брега на Лигураската река, а на само 7 км од градот Прилеп. Така народски кажано, гревото беше да не навратам на гости кај беловодичани, а се им дошол предворје, пред кујчи, пред врата. Како што велат беловодичани, штом си дошол пред порти, влези во домаќинскиот двор, ако ништо барем едно добре дојде, секој ќе ти каже. Речено сторено што се вели. Дојдов во селото Беловодица. Но штом ги поминав 4 километри, неасфалтиран, тампониран, кривулест пат, лево од магистралниот пат Росован-Прилеп, кој водеше до селото Беловодица, пред самиот влез во селото за момент застанав, затоа што патот се делеше на две помали селски патчиња, а тие пак на две-три селски сокачиња. Застанав за да проценам кој патче да го фатам и кон кој сок да кинисам, за да дојдам на сред село, кога одзад мене слушнав еден глас како ми вели: Гале, што бараш толку рано? Што си трнал толку душко порано? Времето се уште не е стасано. Рано е уште. Греф е голем попо да дојде толку рано. Се обидов во гормушките меѓу лисието и помеѓу паднатите ѕидови да го видам ликот од каде што ми доаѓаше гласот. Но додека со поглед го барав, се уште го слушав непознатиот глас како ми вели: Терај само лево, по сокакот, држи линија ни страњето и капините и нема да сгрешиш, сите се црква. И се ми беше јасно. Ликот кој го барав не успеав да го најдам, но го послушав неговиот глас и за едно десетина минути дојдов црква. А таму навистина сето село беше се собрало. Наброј ги имаше точно 20 мина. Некако сите беа зафатени, задумани, молчаливи. Црквата отворена, свеќите гореа и така тивко еден на друг нешто си проговораа. За момент си помислив да е некоја селска слава, било летна или зимска, не е. Нешто да не поправат во црква не ми гледаше така дека нешто се поправа. Дека се дзида, мајстори немаше, а Бога ми ако нешто зарно, ако се прави тогаш вообичаено, луѓето се весели. Како што се доближував до црквата, еден постар човек ми прииде и ми подаде рака, но не да се поздравиме со воживо, туку со наведната глава ја извади капата и со спуштена рака, тивко ми рече: Господ да си го прости. Бог нека му душа прости, му одговорив и разбрав зашто се работи и разбрав зошто непознатиот глас предходно ми велеше зошто рано сум дошол, зошто грев било попот рано да дојде, зошто времето не е стасано. И додека навистина се размислував дали да останам во село во Беловодица и речи си, и кога бев пред да донесам одлука да се заминам и на раа да ги оставам 20 мината беловодичани, да се го испратат нивниот со селанец со сите православни христијански обредни погребни адети и обичаи,
многумина беловодичани ме замолија репортажава за нивното село Беловодица да ја започнам токму одовде од селски гробишта од селскава нивна црква Свети Никола. Порече си 25 години неуморно крстарење низ нашеве заборавени македонски села и порече си поминати 1730 села, првпат ми се случи овој пат во вистинска смисла на зборот сам да прошетам низ селото Беловодица, просто речено сам, да, навистина сам. Иако селово не е раселено, живо село е, иако во него некогашните 600 жители денеска живеат 20 населани, сам се е продолжив прошетката ни селските пацења, сокачења, селските авлии, градинчиња. Ми велеа, штом сполаемо златен Свети Никола те донесе овде, токму приказната за ова село продолжи од овде. Пак малко ми беше чудно кога ми велеа приказнава за нивното село Беловодица да ја продолжа во нивната селска црква, која е многу стара, и дека никој со точност не знае кога е правена. Дури ми велеа дека е од Илимите, од веки веков уште од давнешни времиња. А според некои пишени документи и според написот кој стои веднаш над влезната врата, оваа црква е градена и живо опишена во 1885 година. Таа представува трокорабна градба со полукружна псида на источната страна, која однадвор е расчленета на пет слепи ниши со галерија на западната страна. Но според тоа што оваа црква е и гробна црква, и според устните преданија на мештаните од ова село, селската црква Свети Никола е многу, постара и од самиот напис во оваа, во самата црква. И трнав од селската црква ни селото што се вели. И додека полека влегував од сокак во сокак, од авлија во авлија, од градинче во градинче, во мене се повеќе и повеќе се разгоруваше мојата љубопитност, што повеќе да се запознам со ликот на Беловодица. Како што со поглед го посматрав хоризонтот што ме обтежуваше, така полека се сложуваше коцката на моите сознанија и она што го гледав за селото Беловодица. Моите мисли се слеваа не само со денешното обитисување на ова село, туку и со неговото обитисување низ вековите што изминале, а за тоа допринесуваше и денешната негова слика која наликува на периодот од 19. век, ако не и нешто подоцна. Кога човек ќе прочита ни селото Беловодица, не може да не се восхитува и на традиционалната селска архитектура. На оваа селска архитектура богами можат да и позавидат и современиве не само домашни, туку и странски архитекти во мајстролукот на селаните кои ги граделе овие селски камени градби, саде камен на камен, а некои се стари повеќе од 100 години. И навистина во се се совпаднаа моите досегашни сознанија за Беловодица, дека ова село е мощно старо село. Според многубројни пишени документи, материјални податоци и устни преданија, Беловодица датира уште античко, од старо македонско, од византиско време, а најмногу пишени документи има од времето на отоманското владење на овие простори. Па според пописниот отомански дефтер од 1566 година, за времето на владеењето на султанот Селим III, селото Беловодица припаѓа на румелинскиот Бегл Бегус, солунскиот Санжак, битолската каза, мариовскиот хас, додека пак во 19. век Беловодица било во прилепската каза. Во етнографијата на вилаетите, Андрионопол, Монастир и Салоника, издадена во Константинопол во 1878 година, во која е дадена статистиката на машкото население, од 1873 година, селото Беловодица фигурира на две места. И тоа како село Белица, село во Прилепската каза, со 17 домачиства, со 79 жители и село Беловодица, село во Велешката каза, со 40 домачиства, со 185 жители. А пак според статистиката на Васил Канчов, Македонија етнографија и статистика, во 1900 година селото Беловодица број 510 жители.
Во почетокот на 20-тиот век Беловодица е под управа на Бугарската екзархија, а според податоците на секретарот на Бугарската екзархија Димитар Бишев, во Беловодица живеат 576 жители. До 1912 година во селото живееле и турци, зашто сведочат и некои топоними како што се Асановец, Чифлик, турски гробишта и други локации. Според пописот на населението од 1915 година, селото броело 598 жители. Беловодица не го избегнува виорот на воените збиднувања како од првата, така од втората Балканска војна и од првата Светска војна, каде што овде поминувал и Македонскиот фронт. На боиштето било мобилизирано сето население, а директно на фронтот мобилизирани биле, речиси, сето машко население постаро од 18 години. А меѓу многуте кои не се вратиле од боиштето се и Милан Кушов, Димко Кликушов, Тале Малезов, Камче Шалтанов, Милан Димитриев и многу други. Во 1936 година имало 94 домаќинства со 560 жители. Во 1944 година бил направен подетален попис на населението и тоа изгледало вака. До 18 годишна возраст биле 224 жители, работоспособни жители имало 277 жители, а старци имало 56. Од тоа 320 биле мажи, а 255 биле жени или вкупно 557 жители. Во 1945 година имало 102 домаќинства со 564 жители. Во 1950 година имало 457 жители. Понатаму, во годините што следеле, населението во селото се повеќе се намалувало. Сите заминувале во потрага по подобар живот и иднина. Претежно се иселувале во Прилеп и Скопје, но исто така ги има и во другите градови, но и држави. Денес во селото живеат само 20-тина жители. И како така ги одминував едно по едно српските сокаци, пациња, зад една долга, според моја проценка, 40 метарска ниска камен авлија, влегов во еден селски двор, а во дворот единствениот човек што го сретнав и видов во селото Беловодица, не броејќи ги луѓите кои се има работа во српските гробишта, беше и Благуна Петреска, 50 годишна женичка, која седната среде дворот се ги катеше шушменките граф. И си го почнавме му абетот. Јас сум од Беловодица, исто во село. Во само од другото мало. Од друго мало има оттаде, преко река. И пак, ете така, овде си најдов едно детско и си се залюбивме. Си се дедовте, а? Да, си се дедовме намерак. Так, шо поработува сега? И са шо поработувам, тој си појде во пензија. Сега ние си вртиме кравки неколку, печесни купи сини да не занимава. Са они со кравите, јас дума е вака, бавче, не сега леп пече, поверете на топло леп. Гравче, еве го, компир, пиперка си вадиме од бавчеве, за да преживеем. Како е живеачка варна е? Не оди, не оди, за децава. За децава лошо е, златен лошо е. И ни едно ни во работа, еве гледаш и бркат. И бркат од работа, еве гледаш приватно како е. Денеска ти вики, утре ти тоа е си. А тешко е. А инаку... Кој живот беше порен? Во времето на твојата младост кој беше мома и небесен и сегашниот? Тоге да ти кажам, беше поорно, ти види обија сите во државно и се ти откажа и земја за дечките. Дечки да ваја тоге дали. Так. Така беше. И за шо направија деца, сите си излагаа за тие дечките и спобегнаја. Некои се вработи, некои ево го глеш испуштија вишец, но технолошки вишок. Јас се на четвртце брајкија во Скопје. Кои изпуштија, кои работат, имаме некои по едно зидарене, како се вика, на зидат матари. Викам, ето си на коски кожа, два пати ке паѓа од него. И му викам, брате, не оди работа. Ти сушил сирома да ти е грев да го гледаш веќе. Новият награл ще убеш. Еме, веќе очистам, и за варање. Колко имаш година, Анасан? Имаш бачки? Еден декар. Колко ти извеш вака?
Ти кажам слабо, не завърне ме, гле. И каза завърнало, брат ми вика, сестра ние вика, Скопје вика, па не страв да върни, вели. Абе, вери, вика, старите, кешо не треба, ева. Е, е така. Кешо не треба. Ние от овдиме, вери, краве, е, вие, шо се воло, тенджеринява, нако, а ми воја утре, че ма третирање пълна вода за да пият вода за вели. Тоа е живот. Окей. Трчатите линия златни крави оздало за да пият воичка овдека. Да ти е грев дори ви гледат. Они се во Прилеп. Имам ќерка една и двајца синови. Внучина имаш? Внучина имам. Пета. Како се викаат? Првото што ни се од ќерката беа, прво ми се радост. Так. Мило, ако така, ја ќерка. Така, како се викаат? Сидеме во Крушово си да правиме крштенка. Милина беше уже тоги во друго пред 15 години. Кога свадба имало овде како седам пат? Вашка свадба, вери? Овде? А? Да ти кажам, 20 години. Нема? Не, 20 години. Нема, свадба веќе нема, крштевак овде нема. Умирачка. Нешто. Е, како Деменска. Е, вие се остави, е, вие сал поградивше, бе, да сани носат од Скопје, од Ресен. Којка шо ќе умри, овде го носат. Ја пак овде су близо доли. А бри, викам, не, да се одеме стравче, старат ноќе. Не станува, слушай, нема, не станува. На крајот од муабетот, пред заменување ми додаде. Е, момче, јас бе гласот што го слушаше кога сабајлината ти довикував одовде од Давлијава. Мислејќи да не си попот и немој да ми се лутиш, на шега ми велеше. И ич не и се налутив. А како може човек да им се налути на беловодичани? На мојот престој во селото Беловодица му се ближеше крајот. Иако беше рано, но што се вели нападне околу 13 часот. Мора да се заминам од селото Беловодица. Камбаната од Светската црква Свети Никола тешко биеше. Вистинскиот поп беше навреме дојден. 20-мината беловодичени го испраќаа нивниот сочеланец за последен пат, по најдолгиот пат по кој човек никогаш повеќе нема да се врати. Јас го напуштив селото Беловодица, се упатив кон планинскиот превој Плетвар. По Плетварското џаде, во правец на Прилепското поле, десно по 7 километарскиот кивулист, асфалтиран пат во селото Раовец. Ете редот му дојде и на ова село. Наминав да го видам селото Раовец. Да се видам со мештаните, да се помобетам што се вели, да видам како живеат, да дознам што има ново, старо, како се, што се. Едно многуте нешто беше и тоа мојата желба, ако ништо повеќе, да се видам со мојот учител родом од село Ореовец, кој да скалуваше во село Рилево, а мене ме учеше од второ до четврто одделение, да ја видам неговата родна куќа. На прв поглед, село како секое село од оние полските што се вели. Навидум, слично, ама различно. Пред да дојдам во ова убаво село, распространено во пазовите на Мукос планина, многумина ми велеа, има што да се види, има што да се каже, има што да се напише, иако многумина дошле во ова село. Многумина пишувале, запишувале, допишувале за ова село, ама има уште многу, многу на долго и на широко да се пишува за селото Раовец. Може би случајно или не, и овде ме пречека празното селско средцело. Иако во селово живеа 30 населани, сепак повеќето не беа дома. Секој си имаше работа, а и во пазарен ден се погоди мојата посета среда. А секоја среда и сабота е пазарен ден во Прилеп, а како по стар обичај, речи си сите села, кои се распослани во Прилепскиот дел на Пелагонија, во среда и сабота се напазар во Прилеп. Секоја среда и сабота, рано наутро, доаѓа кумби, ги зема селаните и попладне ги враќа од пазар дома. А тие што не беше заминали на пазар, беа во полето, си има работа. Некој кравчето да го потера, друг магарчето да го колоса на мерзите да пасе, трет суви ветки да донесе за да се најдат за огнот да се потпали, со еден збор, работа во село колку сакаш. И додека чекав комбито со пазарчиите од град да се врати в село, си ја почнав обичајната маршрута од Сокаче во Сокаче, од Авлија до Авлија, од едно мало во друго мало, да го спознам Раовец.
Ореовец не е раселено село, живо село е. Иако во него, во некогашните 600 жители, денеска живеат 20 селани. И додека полека влегував, од сокак во сокак, од авлија во авлија, од градинче во градинче, во мене се повеќе и повеќе се разгоруваше мојата љубопитност што повеќе да се запознам со ликот на Ореовец. И на вистина, во се се сопадна моите досегашни сознанија за Ореовец, дека ова село е мощно старо село. Ватаро на селото Ореовец се забележуваат бројни статуци од римскиот период. Големиот број споменици од тоа време, меѓу кои голем број на надписи, наоди, намербени скулптури, постаменти и слично, како и траги од населување кои фаќаат површина од повеќе хектари, укажува на остатоци од голема населба. Купишта градежен материјал, остатоци од зидани објекти, од малтар, предмети од домаќинство, керамички од камен, стакло, метал се наоѓаат на двете страни на Ореовечка река, а постојат и непотврдени информации за траги од подни мозаици и слични наоди. Според многобројните пишени документи, материјални податоци и устни преданија, најмногу пишени документи и устни преданија имаат времето на отоманското владеење на овие простори. Па според пописниот отомански дефтер од 1586 година, селото Ореовец припаѓа на румелинскиот бегал Бегус, солунскиот санчак, битолската каза Мариовскиот хас, додека пак во 19. век Ореовец било во Прилепската каза. Како и за селото Беловодица, така и за селото Ореовец, во етнографијата на вилаетите Андрионопол, Монастир и Салоника, издадена во Константинопол во 1878 година, во која е дадена статистиката на машкото население од 1875 година, селото фигурира како село Ореовица. Во Прилепската каза со 40 домаќинства со 185 жители. А пак, според статистиката на Васил Канчов, Македонија етнографија и статистика, во 1900 година селото број 510 жители. Во почетокот на 20. век, Ореовец се да управа на Бугарската екзархија, а според податоците на секретарот на Бугарската екзархија, Димитар Мишев, во Беловодица живеат 600 жители. До 1912 година, во селото живеат и турци, зашто сведочат и некои топоними, како што се Чифлик, турски гробишта и друго. Според пописот на населението од 1915 година, селото броело 600 жители. Низ вековите во ова село се родиле многу учени луѓе и револуционерни дејци, меѓу кои неголемиот собиреш на македонски народни умотворби, кои имаат непроценливо значење за македонската фолклористика, етнографија, лингвистика и национална историја, за правото и моралот на македонците, авторот и е автор на неколку публикации напишени на македонски јазик, Марко Цепенков, семејството Ацеви, меѓу кои војводите Петар Ацев, Мирче Ацев, Ѓорѓи Ацев, а од народноосветителната борба Мирче Ацев и Вера Ацева.
одејќи ни село, од сокак во сокак, се обидов исто така да најдам нешто, некоја трага и од родната куќа, родниот двор, родното огниште на револуционерното семејство Ацеви. Но тоа што успеав да најдам се само овие купиште земја низ кои беа испреплетени овие капени. Си заминувам од селата Беловодица и Ореовец. Со едно ветување дека пак еден ден ќе дојдам и во село Беловодица и во село Ореовец, а посебно во селскиот двор на семејството Ацеви, за да скинам еден грц капенки да си засладам душата.